Poštovana publiko, dobar den od gradske stadiona Boka Vardarci. Idealni uslovi za igra, teren odličan. Предпоследно коло од регуларниот дел на сезоната во втората македонска фудбалска лига група Исток. Домакинот ГФК Тиквеш во бели дресови, во зелени гостите од Каменица екипата на Саса. Петар Лјамчевски комбинира со Кристијан Ризов. Всушност, бидејќи го нема брат, неговиот брат Благоја, значи доволно само Лјамчевски. Одличен еврогол на Јорданчо Наумовски. Дали беше покриен гостинскиот голман? Па тука некаде од околу 30 метри Јорданчо Наумовски се одлучи да бие, распали по топката, го изненади дури противничкиот голман. Па Тиквеш води 101:0, веќе од 6-та минута. Слободен удар по десната страна, откосо од самиот раб на 16-тникот. Кристијан Костовски се подготвува да ја нафрли топката. Уште еднаш одличен удар на Јорданчо Наумовски. Меѓутоа, овој пат внимателен Благој Чиванов, голманот на гостинскиот тим. Кристијан Костовски. Ево го Едис Пафиуш, то промаши сега младиот напаѓач. Кива корнер. Повторно Кристијан Костовски. Повторно се мести Јорданчо Наумовски. Дали повторно ќе игра слично како превеска? Не. Овој пат за Симе Христов. Ево го Симе Христов. 2-0 води Тиквеш. Еве на стартот на второто полувреме, драги мои, од првенствениот натпревар втора македонска фудбалска лига група Исток, предпоследно коло. ГФК Тиквеш бели дресови против гостите екипата на Каменица Саса во зелени. Без измени во двете екипи на стартот на второто полувреме, Кристијан Костовски стигна. Промаши Едис Пахију и направи фал во напад. Оди Андреј Ричков тамо да го изведе корнерот. Дали тоа беше Сашко Дуков? Токму така. Соколовски, Гоцевски, Донов, Ричков ми се чини. И расчистија сега домашните фудбалери. Значи, ќе забележиме оваа шанса за фудбалерите на Саса. Интервенираше нашиот голман Анджелков. Одлично додавање Едис Пахиу. Симе Христов, асистент, ако не се лажам. Одлична акција на Ристо Темелков, Симе Христов и екзекуторот Едис Пахиу. Не искористија гостинските фудбалери нивната. Кава да речките веднаш казнија.
Незгодно отскокнува топка, упатена од Сашко Дуков. Еве нова измена. Јордан Чунумовски ќе оди надвор. А ќе влезе Стефан Костовски. Стојановски. Расчистува Наумчевски, Ангов. Тоа би требало да е Николовски таму. И дали е тоа автогол на Филип Костовски. Во обидот да ја исоли топката, Филип Костовски ја погоди собствената мрежа. Иако тука му попречи Стаменовски, но ова е класичен автогол. И дефинитивно последната шанса, можно за Тиквеш евентуално да постигне уште еден гол. Петковски. Го бараше Христов на спротивната страна, а судијата Маријан Дејановски означува крај на овој надпревар. Значи, 6-та минута, Јордан Чунумовски 1-0 за Тиквеш. Во 13-та с големи Симе Христов. Во 64-та на 3-0 с големи Едис Пахиу. И уште еден гол на кавадаречките фудбалери. Во 90-та минута Филип Костовски си постигна автогол. Конечниот резултат 3-1 за Тиквеш. Повторувам, во последното коло гостуваме во Штип. Тоа значи дека слободно можам да кажам довидување до баражот. Останете им во добро здравје, во добра мисла. Чувајте се. Оптички интернет до вашиот дом. Само со Инел.